Браво! Среќен роденден! Штипскиот инфобус денес слави 13 години. Подвижната библиотека континуирано работи за да го надомести недостатокот од библиотеки во приградските населби и руралните средини. Ги опслужува приградските населби, како што се Три чешми, Балканска, Македонка и други, и исто така и неколку села, Таринци, Карбинци, Аргулица, Караорман, каде што нудиме лектирски дела, бестселери за средно образование, имаме исто и стручна литература, посебно за земјоделците. Сиве овие години, освен книга, инфобусот на граѓаните им нуди и други услуги. Во Македонија постоеа библиобуси, но тоа се само комбиња во кои што се транспортираат и се даваат книги. Но ова е веќе пошироко, ова е инфобус. Самиот збор кажува дека тоа е информатичко возило кое што покрај книга нуди информации, нуди технологија. Еве, гледавте, има телевизор, видео, компјутер, принтер. Во тоа време исто така имаше во неколку села интернет. Од почетокот до денес, интересот за инфобусот редовно се зголемува. А што во моментов е најбарано? Најбарани дела се странските автори, бестселерите, од Бачич, може да ја спомнам Бачич, Синди Шелдон и други, значи, во моментов не можам да се сетам, а исто така се барани и нашите македонски автори, како Винка Саздова, Венко Серафимовски и други. Инаку, членството во подвижната библиотека е 100 денари годишно.